Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска снимаме ново видео на каналот. Значи, денеска снимаме четврти дел од Meme Review. Значи, денеска снимаме четврта епизода од Meme Review. Така. Имав многу мотивација да снимам Meme Review, бидејќи праќате многу мимови, кој нема влезено на Дискорд, имате линк во дескрипција и во пинет коментар, така да влезете слободно, пратете го вашиот мим, а јас ќе реагирам на вашиот мим доколку е смешен. Така да, да не одолговлекувам многу, едвај чекам да ги видам смешните мимови и да направиме некој смешен мим ревју. За прво имаме еден мим на Инстаграм, ВС во живо, Мија Калифа. Буквално, тие што знаат, нели, као, кој направи франт на оваа тиктокеркава Мија Калифа, као Моника, како и да беше, Стојановска или не знам што, се правеше нешто јака и јас као Мија Калифа, македонската Мија Калифа, ово оно. И сеа цела, значи, TikTok, Instagram, YouTube, сите ја викаат македонската Мија Калифа, буквално. Се знае од кој ќе ја. How to take bath without water. Google me. Как да се бајниш без вода, да тоа. Ќе се венчаме кога ќе заврши карантинот. Важи. Среќна ли си? Да, ти? Буквално, значи, овој карантин трае многу долго и Корона, корона. А, сега бројот на нови случаи. И ќе влечеме као да ме лол. Кога имаш 99% батерија, ама пак го приклучуваш на полнење. А, буквално, да, во е во буквална смисла. Тоа. А, што е разликата помеѓу Лаки и Мистер Бист, да тоа е, буквално нема разлика, као ја има мене, ја и го Мистер Бист. Д, Д, Д. Леле, ќе го каже својот прв збор. Дексимаче, да, ево. Јако, јако, јако. Така, дечки, тоа е тоа за воа мим ревју. Знам оти малце мимови има, тоа е до вас, заради тоа што вие не пушките многу мимове. Така да, доколку сакате да бидете страни во видео, се што треба да направите е да пишете Лаки Арми во коментар. Фала ви што стигнаме до 4030 фол нешто. И тоа е тоа за воа видео, доколку се допаднало, оставете лајк, комент, subscribe, а ние се гледаме во наредно видео, утре, лајв стрим дури во понеделник. И тоа е тоа. Чао.